Таравари се и уште не одлучил дали повторно ќе се кандидира за градоначалник на Густивар. Неговиот став е дека еден мандат е сосема доволен, но како што додава, сеќе зависи од анкетите и партиските одлуки. Тоа ке нуке прија што еден мунцин ќе евентуали ќе да кандидуи. Пор киша преферу, персоналиш киша преферу ќе 4 вјет на пуштет локал, вртете јо те лот, по те стр лот. Дhe për mu personalisht nëse më pytni, kisha mendu për opcion 3, sidomos për Gostivarin ku jemi në dominim absolut në BDS. Таравари смета дека неговата партија има предност во Гостивар. Прашан доколку Талат Џафери би бил кандидат на ДУИ, Таравари одговори. Шивни, Талат Џафери është кандидатур сериозе, та тем синќериш кështу, që гзон një farë autoritetin Gostivar, edhe pse në zjedhjet lokal, edhe parlamentare 2020-ën, Diferenca ndërmjet BDI-s dhe Aleancës me Alternativën së Bashku ishte afër 4000 votë, 3600 votë. Është diferencë e madhe dhe krejt ato njerëz ti kthesh përsëri në anën e kundërt është problem. Не добивме одговор од председателот на Собранието Талат Џафери дали би се кандидирал за градоначалник како такво нешто од него побара неговата партија. Веројатноста за тоа е мала, од функцијата прв човек на Собранието да премине на функцијата градоначалник. А ни поканетите аналитичари во Клик Плюс, Ратко Цери и Муслију, изјавиа дека не веруваат дека ќе се случи такво нешто. Уште 8 месеци наделат од локалните избори, а политичките партии велат дека се уште е рано да се одлучува за имињата на кандидатите.